Samo nisam probao ovaj jedinovi kornet salet. Inače sam probao. Imao 20 dinari kornet. Приказната за Иван на новинарката Мирјана Мирчевска Јовановиќ од Канал 5 ги разоткрива аномалиите и системските недоследности во општеството и е јасен индикатор за надлежните дека мораат порешително да застанат за социјално ранливите категории граѓани. Помеѓу 40 учесници, колеги новинари, навистина е привилегија да се добие награда. Јас ја добив третата награда за сторијата со малиот Иван, кој имаше 5 продолжения. Тогаш ги потикнавме многу институциите, самите граѓани, целото општество, приватни компании и навистина сум срекна што му помогнавме на ова дете. Од друга страна, се надевам дека никогаш и самите институции ќе ги завршат работите пред да ги објавиме ние новинарите. Најмногу сум благодарна на моите колеги сниматели, монтажери, возачи, уредници и сите останати колеги репортери кои никогаш и заеднички ги пишувавме сториите за да бидат подобри и нели да допреме до оние каде што треба да ја променат свеста на целото општество, но и институциите. Првото место на конкурсот за најдобри стории падна во рацете на новинарката на Фокус Ирена Мулачка. Сторијата се однесува за скандалот на скопска гинекологија, дека 80-мина новороденчиња починале за 6 месеци во болницата. Второто место го освои колегата Никола Здравковиќ од емисијата 360 степени за сторијата недостаток во законот за пензиско и инвалидско осигурување. Покрај нашата Мирјана Мирчевска Јовановиќ, трето место доби новинарот на Сител Маријан Николовски. За разлика од претходното раководство, за прв пат јас успеав на клиниката да влезам и да добијам фотографии како изгледа гинекологија, иако е отворена во нова зграда више 5 години, и да ми ги дадат сите официјални податоци, што мислам дека оваа година ќе заврши најстрашно со починати бебиња на клиниката. Многумина со право ќе речат дека новинарството е една одговорна, доста и стресна професија, меѓутоа би рекол дека изоставаат дека новинарството пред се е мисија, затоа што новинарите во своите раце го држат мечот кој што треба да ја пресече неправдата и да ја донесе правдата однаму каде што е заборавена. Благодарност пред се на тимот кој што на иста страна се едноставно можеше да ги истрапи сите мои чудни барања за темите. Ова не е прва награда на нашата Мирјана Мирчевска Јовановиќ. Новинарката во 2015-та од емисијата Бекстеч ја доби наградата за најуспешен новинар, а во 2009-та првата награда за социјална тема од UNDP. За незината биографија стои богато искуство во телевизиското новинарство.